Сега ќе играме играта телепатија, јас и Кире. Значи, имаме пет прашања и пет одговори и ние треба телепатски да се поврземе убаво и да го дадеме вистинското прашање со вистинскиот одговор. Инаку прашањата, само ќе ви ги кажам, прашањата се: кој е омилен филм на Кире, кое е омилено јадење на Кире, што се Кире и Филип Лазарови, чив е Вардар и против кого сака најмногу да игра Кире. Тоа се прашањата. Он ги има вистинските одговори таму, но сега ќе пробаме на рандом да си ги погодиме дали се вистински, дали си ти спремен. I'm ready. Ајде, значи телепатски се поврзавме. Така, против кого сака најмногу да игра Кире? Сергеј Самсоненко. Не, не го погодивме ова, добро. Е, па, овде беше тоа, ништо го утнавме, али чив е Вардар? Грција. Абе, не, тоа не го кажува Кире, така се погоди. Лоша телепатија, чекај, лоша телепатија. Океј, одиме, одиме, одиме. Ова е наше, ова е наше. Ова е наше. Кој е омилен филм на Кире? Јајца и кобасица. Како филм за возрасни мене ми звучи. Што се Кире и Филип Лазарови? Бетмен и Робин. Е, овде беа јајцата, сега кој знае што ќе излезе. Кој е омиленото јадење на Кире? Браќа.